По распишувањето на парламентарните избори на 15 јули во Обштинската изборна комисија на Гостивар течат подготовките за спроведување на изборниот процес. Комисијата моментално работи на формирање на избирачките одбори. Ковид-пандемијата го зголеми бројот на членови кои бараат да бидат изземени од одборите, со оглед дека спаѓаат во ризична група со хронични здравствени проблеми. Имајќи предвид дека секој циклус на избори, ние секогаш имаме нормално луѓе кои што од различни причини треба да се иземат. Меѓутоа, овој пат, нели со оглед на околностите, имаме повеќе, поголем број на луѓе. Значи и ние веќе направивме таа анализа и се контактирани и веќе ни се доставени и барањата за иземање. Се работи за околу 100 луѓе што треба да бидат иземени. До овој момент нема конкретна одлука од Државната изборна комисија за здравствените работници кои се вклучени во избирачките одбори. Такви на гостиварска територија има 157 и евентуалното заменување на сите ќе донесе потешкотии. Треба да се напомене и тоа дека Државната изборна комисија уште нема донесена одлука по однос на персоналот, медицинскиот персонал, кој што треба, кај нас се работи за околу 157 луѓе по-конкретно, што ако донесе одлука Државната изборна комисија, тие луѓе треба да бидат иземени и пополните со други членови, што за нас значи уште поголем проблем, со оглед на фактот дека знаеме во кои околности сега живееме и луѓето имат резерви, значи по однос на прифаќањето да бидат членови во избирачките одбори. Што се однесува до посебните здравствени одбори кои што ќе треба да го спроведат гласањето кај позитивните на корона и лицата во изолација, Муслиу вели дека нивното формирање е во рацете на Државната изборна комисија.